Наместо 2 па и 10 години лутање во судските лавиринти, скратување на времето на чекање до најмалку 2 месеца со помош на медијација. Ваквиот алтернативен начин на решавање на споровите на компаниите заштедува и време и пари. Бизнисмените се пожалија дека со години чекале решавање на еден спор, за кој на крај биле приморани да се откажат, зашто судските и адвокатските трошкови пораснале неколкукратно. За олеснување на постапката сега предлагаат фирмите да ја применуваат медијацијата, и тоа во рамки на домашното законодавство. Целта е побрзо и полесно решавање на споровите кои со години се заглавени и тапкаат в место. Едноставно кажано, од моментот кога ќе се обрати првата страна, иницијатор, до медијаторот да се реши предметот, течат одредени законски рокови во траење од 15 дена за кое што треба втората страна да се изјасни. Технички гледано, тие можат да се состанат 16-тиот ден и за неколку дена, каде што ќе ги организира медијаторот на средба, да ги дефинираат своите интереси. За наредните ден-два може да се потпише спогодбата и имате уште еден ден евентуално за заверка пред нотар. Комората на медијатори се залага за тоа Македонија да биде лидер во регионот според решени спорови со медијација. Токму затоа меморандум за соработка денеска потпишаа Сојузот на стопански комори и Комората на медијатори. Времето во бизнисот и економијата за стопанствениците е еден од најважните фактори и не секој го има тој луксуз на располагање да може да решава должничко-доверителски односи со години. Просечно сите спорови трајат, ние до сега од анализите кои што ги имаме, нема спор кој што се решил за пократко од 2 години. Значи, 2 години е постапка која што долго трае, а одат до 10 па и повеќе години. Во медијацијата страните излегуваат со взаемен договор од целиот спор. Разликата меѓу медијацијата и редовните спорови е долготрајноста на постапката, времето, а пред се парите. Според списокот објавен на сајтот на Комората и на Министерството за правда, официјално во земјава има 43 медијатори со лиценца.